Денес е вторник, 10 октомври 2023 година, 283-тиот ден во годината. До крајот на годината остануваат уште 82 дена. Сонцето во Скопје изгреа во 6 часот и 40 минути, а ќе зајде во 18 часот и 1 минута. Денот трае 11 часа и 21 минута. Месечината, која е во фаза на последна четвртина, изгрева во 2 часот и 6 минути по полноќ, а ќе зајде во 16 часот и 33 минути.